Па подготовките течат добро во согласно со законот и роковникот, односно роковниците за председателски и за парламентарни избори. До сега нема никакви проблеми, се е во рок спроведено, па дури и пред рок некои действија кои има можност да се спроведат пред рокот. Така што во моментот, нели, бевте сведоци на ждрепката која за редослед на кандидатите за председателски избори. Има многу рокови, сега да не ги споменуваме сите. Во моментот ги чекаме, нели, предлозите на политичките партии за избирачките одбори, поеден од власта и од опозицијата, и исто така предлозите за гласање во ДКП-ата. Така што тоа ќе бидат следните действија и сите други действија кои јасно се опишани во роковникот.